Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акциски контроли во областа на сообраќајот. Само на територијата на град Скопје изречени се вкупно 142 мерки, меѓу кои за непочитување на брзина на движење 39, 11 санкции за возење без возачка дозвола, 6 за технички неисправни возила во јавниот превоз. Изречени се 5 санкции за користење мобилен телефон, 6 за минување на затворен сигнал или црвено светло, 5 за некористење сигурносен појас и 16 возила за непрописно паркирање. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до граѓаните да се почитуваат максимално пропишаните сообраќајни правила и прописи и на тој начин сите заеднички да ја подобриме безбедноста во сообраќајот.